Ова, мислам, не е неочекувано, меѓутоа избројени си деновите. Така да, народот, народот, ние сме народот, ќе си го направиме своето, одиме до конечна победа. Предавање нема. На се во животот еднаш има почеток, му доаѓа крајот, ништо вечно не е. И ако ништо повеќе, а не ништо повеќе, многу ќе има од ова, ќе заврши ова лудило, луѓето се дружат, гледаме многу градски свет, многу интелигентни фаци, многу млад свет и луѓе од сите возрасти, кои што до неодамна заборавија што е тоа насмевка, заборавија да се дружат, но сега сето тоа се враќа, што мислам не се потребни зборови, доволно е само да им се поглед над фаските и се е јасно. Благодарам многу. Чао.